Parfum от Sacred Water от французскиот бренд The Harmonist има висока концентрација на парфемски масла во себе. Тој припаѓа во групата на свежи парфеми. Во него доминираат цитрусните и зачински ноти. Одличен избор е за љубителите на цитрусни парфеми. Повелете во Белодора на площад Македонија да го истестираме овој парфем.